Код дознав, познати скопски адвокати и нотари добиле казна по 11 милиони евра вредната сделка со Диамет. Екс-собственичката Вера Иванова ја проширува кривичната пријава против Ден Дончев и Венко Филипче. Што кажал Зоран Милевски Киче за аферите Рекет? Во код ексклузивно интервју со неговиот адвокат. Колку овој притисок беше реален и зошто се направи? За посекоја цена да се дознае каква е одбраната на Зоран Милевски. Крвта не е вода во македонското разузнавање. Роднини од УБК префрлени во новата агенција, иако антикорупционерите предупредиле на конфликт на интереси. Гледате код во недела во 19.15.